Председателот на Република Македонија и врховен командант на Оружените сили Ѓорги Иванов денес ја посети Воената академија Михајло Апостолски, каде оствари средба со старешините и питомците. Иванов одржа и предавање на академијата, пошто истакна дека е импресионирано тамошните услови. Ги видов условите во кои се одвива наставата и навистина сум импресиониран она што го видов и она што го дознав за резултатите кои се постигнати. Навистина академијава е за пример, бидејќи веќе станува и регионален центар, доаѓаат и од нашето соседство да се образуваат, ги има сите стандарди кои ги бара едно високо образование, знае како високо образовна установа, меѓутоа ги исполнува сите НАТО стандарди. На состанокот со генералите Иванов посочи дека не дошло до сугестии за тоа кој ќе биде нов началник на генерал штабот, туку само за тоа каков профил треба да има оној кој ќе биде избран. Во фаза сме на сериозни консултации за новиот началник на генерал штабот. Сите разговори со генералите беа во функција да се создаде профилот на идниот началник. Значи не разговаравме за личности, туку кој профил треба да го исполнува началникот на генерал штабот на армијата на Република Македонија. Како земја кандидат за НАТО, посочи Иванов, имаме обврска да ги исполнуваме нивните критериуми, а според истиот ќе биде избран и новиот началник на генерал штабот.